Pa dobro, svakako da kad smo zadovoljni od krajnjeg rezultata, s obzirom na to što 60 minuta igrali smo igru s publikom. Jednostavno mora da im se čestita na svim igrači što izdržava na ovakvo vreme da odigra 90 minuta u jedno jako tempo. Što pročem, beše teško da se gleda ovaj nadmak na tribinite, da se sledi od spadnuto i teško vreme, a kamo ne da se odigra 90 minuta. Ние знаеме дека Мика е още квалитетен противник, тоа го докаже и денес. Меѓутоа мислам дека разликата не е кој знае колкава помеѓу нас и Мика. Едноставно по исклучувањето на Фернандо, Мика доминираше на теренот, меѓутоа немаше кој знае колку сериозни или 100% шанси, за разлика од нас кој прво полувреме Фабио имаше 5 или 6 минути 100% шанса. Меѓутоа тоа беше се. Едноставно си играше дезервирано, се до момента дека Фернандо не беше исклучен. Меѓутоа издржавме, едноставно во второто време по две третини од напреварот направивме замени кои мислам дека родија со плод и како освежување во екипата добивме и на брзина со Марино Цимович, така да успеавме да резултираме. И секако дека сме презадоволни од овој резултат, кога се игра против една силна екипа и кога ќе се победи со 10 играчи, едноставно мислам дека нашата екипа покажа карактер, дека покажа мотив и желба за игра. Може би играта не беше кој знае колку убава за око, меѓутоа вакви напревари се како дека многу е побитен резултатот од колку убавата игра. Секако дека не одигра и одреден број на играчи на предходното ниво што го одигра, меѓутоа може би има оправдана причина, едноставно топлото време и страва после исклучувањето на Фернандо. Секако дека боле пек за нас е исклучувањето на Фернандо, затоа што се чувствува 20-та слова, не знаеме дека бојки за мене, што ми имате да не дадо. Сега играњето на Фернандо че ни создаде боле мило болки, меѓутоа Марио Терзан, Белица, кој тош пат се појавил, ако има 10-тина тренинг, се до нас покаже дека е голема перспектива и мислам дека. Едноставно патуваме со превис во Ереван, меѓутоа мислам дека ќе биде тешко и дека вторите 90 минути ќе обучат пара. Тому ни беше малко, ни беше криво. За тоа што имавме 10 души противници, кои многу добро се бореа. Многу добро, значи, владеевме со територијата, но во еден момент, така, се случи кој може секе имаше, секе момент имаше. Може сега да се честита клубот на работнички, но мислам дека понатака, кога ќе завршат другата игра, кога ќе се заврши, тогаш ќе се каже последно.